Верица Ристовска од невладината Кажи Кога. Од името на таа невладина што предмалку која чувте, денес организира во Домот на културата интересна и за прв пат една работилница во која младите автори или заинтересирани за снимање и фотографирање можат изворно да чујат кои се тајните, ако може така да кажам. Верица, дали сум во право? Што е целата да. Со оглед на тоа дека технологијата им дозволува на младите постојано да снимаат видеа и тоа преку сите таблети, мобилни телефони и лаптопи, решивме јас од невладината Кажи Кога и од Општина Каватарци да направиме една обука со која што ќе се подигне свеста на младите на едно повисоко ниво. И идејата е за да се научат како да се снима со вистинска камера, техниките со кои што ќе им ги пренесат обучувачите, се всушност обучувачи кои што имаат долгогодишно искуство и традиција. И тоа е добро за еден, за било кој млад човек од Кавадарци, затоа што досега во Кавадарци немало ваква обука. Обуката ќе трае 3 дена и е поделена на 3 нивоа, со тоа што во првиот ден ќе се запознаат со теорија и историја на документарниот филм. Воедно ќе одбираат и тема за која што ќе снимаат филм. Вториот ден веќе настапуваме со снимање на филмот и со одење на терен. Подоцна ќе ги собираме материјалите и третиот ден планираме да монтираме. Значи и тоа е дел од обуката да се научи како се монтира еден филм. Гледам дека имате доста интерес. Да, има. Од сите средни училишта дојдоа деца и тоа ни е посебно драго, затоа што всушност корените за идната професија може би се стекнуваат уште од раните години.